чинили то, бризкайте дому, то тішіть дому. Не тургайте селака. Значить, це договорюсь мирні колега культурні. Без того, ей снімець о телефоні не. Алалаві. Пару далі не знає, тут до мене Костянтука. Не. Да не вивізла мене. Без цього, сьогодні спонтан. А пошли далі, лайно причекаємо. Підко стружки од регіон Рання до Освенці Дзвезди, до душе пойка стружки од Олофіцького тиска. А вам і стеша у Іспана Наряко! Го повику вам! Оне читам добре, оне сонце наше! Вчора кусто глас на слави! Добре, ну не дома, Даніел! Кайлаковський! Имаме напоминальница от местната заедница Мистешев. Запомнил толкова Светлана Кастител, Василий Чанкото Трушто Мистешев, отделова благодарница на Даниел Каймаковски за много будущее ние следующим фильмом под подшумувание и рекувание на любовта под родниот край и културните традиции. Спонтан аплауз! Це найтежкото губу, ніщо да кажеш. Але ги поздравим дечки! Це найтежкото губу, да кажеш. Добар ден! Како сте? Стварно, не знам како да ви... со кои зборе да ви кажам како се чувствувам денеска. Ова е стварно... голем ден за сите нас, не само за Мислешево, за Струга, него за цела Македонија и може би и подалеку. Секаде сум бил, секаде сум пробал, ама кој ке знаеше дека баш се од тука ке почне, каде што сум се родил, каде што сум бил прво одделение, каде што сум ги запознал првите другари, кои ден денес се моите другари. Стварно ви благодарам за оваа прекрасна организација. Фала ви на сите што сте присутни. Победата... Овај ден го чекав да си дојдам дома, да ја осетам вашата радост, нашата заедничка среќа. Стварно, ова е најубавиот ден во мојот живот, ви благодарам, Мислешево. Хвала многу. Сонце не ме грее, од тега веќи, од очи веќе ни, врнат стари спомени. Раце го! Ти не си крива, што сега те не е.
teško je da ljubiš pa vedaš, da sakaš a nemaš, znat se da krevaš. Zite! Sunce kade si ti, site vas. I ne znam što da vi kažem, da li CD-to stigne, CD-to od kola? Posle je to, dobro. Što ga pravimo sad? Čekaj se, mirni! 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 Esega vaka! Poreka mirni! Sada nije te vreći to ne uradite, penjiru će vas ne jedna predkonferencija, a će se vrati! Daniel poveni, ne se vrati Daniel, ne što apostio pa vrati! Esa vaka, ne badajte vidjeti takvi veseli, pozitivni, uzdjene si tako vedeno. Едно на шегата, ние не се шегуваме, се забавуваме, супер сте сега за сега. После по една петка на дали, ако му речаме на чината да ви пиши. Само не дургайте се! Ке продължиме со музика. Значи, ќе разправям, нашата телепакшин да става, първият ме биде. Daniel za 10 minuta, zaman 4 kvesti. Seja za 5, seja za 10. Kako mislite vi? Ako prolužaj 15. Prezenca. Utre. Da vi ste 4 kvesti, 4 kvesti. 2015. Seja čisto za nadvod. Dobro je dobro, što se mirite. Abe, oči.